во новото издание на Вечер со Тијана. Неповторливата и незаменлива, една единствена, вашето и наше македонско девојче, заљубената поп-принцеза Каролина Гочева. Дуке кумоваше на вашата... Доста, готово, доста. Не кеш да збориш веше на таа тема, зошто? Не пропуштајте! Оваа сабота, во 20 часот на 1 ТВ. Каролина Гочева во Вечер со Тијана. Чекам, чекам, да ми...